И утре без промени. Не очекува слична временска состојба на онаа која што имаме веќе подолг период. Така што и во текот на утрешниот ден ќе имаме стабилна временска состојба, но повторно во утринските часови, особено долж повардарието, во котлинските делови, со појава на магла и ниска облачност, а во останатите делови од земјава со повеќе сонце. Дневната температура нема многу да се менува, така што во котлинските делови ќе се задржи нешто пониска, а во останатите ќе биде релативно топло. Така што Маврово утре повисока температура во споредба со пониските делови од земјава, овде максимум до 10 степени, за разлика од Тетово и Скопје, каде што очекуваме максимум само до 4 степени. Куманово, Велес и Гостивар утре со дневна температура до 6 степени. Крушево нешто попријатна температура, овде до 11 степени. Битола постудено, таму исто магливо, само до 4 степени. Охрид 10, во Дебар и Претор со дневна температура до 9 степени. Во југоисточните делови од земјава и овде променливо облачно со сончеви периоди, стабилно, но и овде релативно топло. Очекуваме максимум во Гевгелија и Дојран утре до 13 степени. Радовиш и Струмица 11, Кавадарци 9, Демир Капи и овде поради маглата нешто постудено, максимум само до 6 степени, како и во Штип. Берово потопло 14, во Виница 9 степени, Свети Николе 8, Крива Паланка утре максимум до 11 степени. И во текот на следниот период, поточно до крајот на неделава, нема да има промена на временската состојба, ќе се задржи стабилно во поголем дел од земјава, сончево, со умерена облачност, релативно топло и понатаму со услови за појава на магла по котлините и речните долини. Сепак во петок очекуваме да има ветар слаб до умерен од северозападен правец, кој ќе услови намалување на маглата, условите за појава на магла. Петок максимум до 15 степени, сабота 13, во недела со дневна температура во интервал од 7 до 14 степени. Пријатно.